Време за одлуки. Видовме дека пријатели имаме насекаде во светот. Застанаа зад нас. Сите државници дојдоа овде. Не поддржува целиот свет. Со суперлативи зборува за нашата земја. Секаде каде и да одиме. Ве уверувам дека тие што не знаеа да ја покажат нашата земја на глобусот, на картата, сега зборат со полна уста убави зборови. И за македонците, и за албанците, и за турците, и за ромите, и за власите, и за бошњаците, и за целата наша земја. Но многу работи сега зависат за нас. Од нас. Еве не, членка на НАТО ќе биде. Девет земји веќе го ратификуваа протоколот за НАТО. Имаме шанса историски најбрзо да добиеме ратификација. Можеби уште во декември, за 9 месеци, ќе станеме членка на НАТО. Еве го јуни. Сите се со озарени очи. Гледаат како да ни помогнат. Ќе отвориме поглавје. Од 2005 година сме земја кандидат. Еј, од 2005, 14 години. Генерации ни заминаа од државата. Еве не пред отварање на поглавје. Ќе го отвориме поглавјата и ќе отвориме компензациони, кохезациони фондови. Ќе отвориме секаков вид на поддршка и за земјоделците, и за социјално ранливите, и за екологија, и за економија. Ќе отвориме фондови за раст и развој. Но многу работи веќе зависат само од нас. Помогнаа и Германија, и Америка, и Грција, и Бугарија, и сите наши пријатели. Но сега зависат од нас работите. Затоа на овие избори имаме едноставен избор. Имаме човек кој што е создаден за претседател. 2014 режимот, заканите и уцените го земаа неговиот мандат. Тоа го знаеме сите. Тој беше победникот на тие избори. Но живеевме и работевме во режим кога луѓето се плашеа за својот живот, да не зборуваме за својата плата, не зборуваме за својата слобода или слично. Имаме човек кој што е едуциран да биде претседател на држава. Универзитетски професор, меѓународното право го владее. Човек кој што беше со Борис Трајковски и со многу други претседатели досега. Човек кој што буквално созреваше за да денеска биде идниот пети претседател на Република Северна Македонија. Стево Пендаровски е претседател на сите граѓани. Човек кој што не ги дели граѓаните по ниеден основ. Човек за него кој што се исто и македонците, и бошњаците, и власите, и србите, и албанците, и турците, и ромите, и египќаните, Рубин, сите, сите во оваа наша држава. Заедно гледа на сите. И затоа никогаш не влезе во СДСМ, а беше рамо до рамо и со нас, и со граѓаните. И кога беше тешко, и кога беше полесно. Затоа, почитувани прилепчани, застанавме зад координаторот за НАТО во годината кога ќе станеме членка на НАТО. Ќе имаме претседател кој што ќе биде предводник на интеграциските процеси, но и предводник на животот во државата, на економијата, на прогрес.